Председателот на македонската влада Зоран Заев е најновата жртва од низата политичари на двајцата руски комичари Владимир Кузнецов и Алексеј Столаров. По објавените телефонски разговори на Заев со наводно поранешниот председател на Украина Петро Порошенко и генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг, кои се одвивале во август 2018, јануари 2019 и април годинава, денеска на пресконференција Заев потврди дека разговорите се автентични, освен во еден дел. То што бил прелажан од комичарите, премиерот ја препишува на својата искреност, а одговорност смета дека нема, бидејќи во телефонските разговори, вели ги повторувал ставовите кои се познати на јавноста и не оддавал никакви државни тајни. За жал, јас станав еден од оние што во изминатите неколку години се измамени во добро организирана структура. Тоа се структури што излекуваат придобивки од нови облици, алатки и тактики за медиумска дискредитација, медиумско влијание, најчесто насочени против личности земји со евроатлантски аспирации. Овие разговори ја покажуваат мојата постојана заложба и посветеност на стратешките определби на нашата земја. Прашан за делот од аудиото во кое со наводниот Порошенко зборуваат за решавање на прашањето со МПЦ и можноста за помош од Вселенскиот патриарх Вартоломеј, Заев тврди дека делот е монтиран и ставен во посебен контекст, а останатата содржина, вели, е многу транспарентна и предходно кажана. За оддавањето на телефонскиот број на Вес Мичел се извини, но вели верувал во автентичноста на разговорот и дал бројот тогашниот американски дипломат задолжен за европски прашања. Но главното прашање е, како протоколот на еден премиер на држава не успеал да утврди дека Заев зборува со комичари? Протоколот не е дека се снимат разговори или има друг човек на линија за овие разговори. Обично седи до мене мој советник и прави записник од самиот разговор, додека јас телефонски разговарам. Секако практикувам и јас и многу други политичари директна комуникација. Не може да барате одговорност од некој во протоколарниот дел, дали тоа проверил амбасадата соодветно, дали пренела или слично. Ви кажувам дека ние комуникациите ги воспоставаме понекогаш со амбасада, преку амбасадите, таму каде што не постои комуникација. Таму каде што постои комуникација се случува директно кабинет на кабинет да се бара. Според Заев, овој скандал е аларм за целиот демократски свет, сериозно да им се спротистави на лажните вести и на манипулациите, и најави дека владата итно ќе заседава за да разгледа сериозни промени во протоколите за безбедна комуникација. За опозицијата, овој скандал е доволен за оставка на власта и предвремени избори. Заев не е единствениот политичар жртва на мајтапчиите. Во негово друштво се и францускиот председател Емануел Макрон, поранешниот шеф на британската дипломатија Борис Джонсон, бившиот грузиски председател Михел Сакашвили, шефот на НАТО Јенс Столтенберг, турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган, како и пејачот Елтон Џон.